Baš blagoslov počitavam, prijatelja. Danas je 17. novembra 2023. godina. 5.25. Se spremio za na rabota. I sakam da se podelam nekoj raboti ovo jutro sa tebe. Gospod Isus Hristos ne potiknuo sita nas da bideme uporni vo molitvata. Барите ке најдете, бери чукайте ке ви се отвори. Вчера работев нешто надвор, позаде кујките и слушнав како некој вика, како некој ме бара. И видов дека тоа е некој питач кој што проси пари. И тој ми се обрати, ми вели, кај си, те нема. И го прашав, кој си ти? И рече дека веќе бил овде пред некој време, сум му дал пари за помош некој, нели? Болен, имало некој, не знам. И вели, дојдов пак. И знам дека, нели, пребарант, лажен. Викам, ќе му дадат, не е проблем. И влегов дома и барав да најдам пари, не можам да најдам кеш, не можам да најдам нигде. И он беше упорен на вратата, стој, и извегов и му велам другарче, не можам да најдам, нема пари, нема кеш. Сад додам банкомату да падам, не можам. Как така, век, ти последниот пат ми за тебе 200 денар, век, сега ништо нема да ми дадеш. А векам, не можам, векам, нема, непријатно ми стана и... А он беше упорен. И векам, добро, векам, ајде, запиши, следниот пат, кај дојде, да ти платам и за сега, не ти давам. Што не може да најдам, запиши Румен Божинов, Кулешна заграда Боруево и ти платам следниот пат. И најдем некој компромис, нели? И така да човеку си, нели? Барите ке најдете, чукате ке ви се отвори. Исус овде го дава примерот со една вдовица која што била унеправдана од некој судија во градот кој што не судил право. И та постојано била овде, му додевала, барала од него да ја додели незината правда. И тој тоа го направил не затоа што му било по кеф, туку затоа што ова вдовица била, му била досадна, секој ден му досадова, доваје, века, дај, века, там што треба, ајде, века, не можам веќе да трпам. Исус дава заклучок тука и вели колку повеќе вашиот Отец Небесен, вашиот оно кој што се застапува за вас, нема да ви даде правда. Особено, нели, кога вие сте во право и чукате на вистинското место, барате на вистинското место, чукате на вистинската врата. Бог е праведен, тоа секој пат треба да го имаме на ум. Се што денеска се случува во светот, изразна неговата правда и љубов. Божито царство е правда, мир и радост во светиот дух. Тоа е неговата љубов. Каде има правда, таму има мир и радост. Кога сите овие работи ги собереме, правда, мир и радост во светиот дух, тоа што е еднакво на љубов. И неговата љубов не може се мери со ништо. Некои работи денеска во светот не изгледаат како да не се праведни, дека тоа не е правда, дека тоа и дека заради тоа не може да има мир, меѓутоа кога на крајот на криштите ќе собереме сума сумарум и кога еден ден ќе ни се отворат очите, кога Бог ќе ни обзнани зашто некои работи биле такви во нашиот живот и во животот на луѓето околу нас и во обществото, ќе видиме дека Бог е праведен. Гледаме грозни слики од настаните во Газа, таму во
Иерусалим, как он, или гинат деца, так она тому, как он имеет родители, ги оплакуват, как он не может да гинат под урнатините, и так она тому. И некой че каже, зарем Бог е праведен, каква е та правда, каква е то нещо. Особено, кога тука се работи за Израелевиот Бог, нали, Библијата која што го пише во единствениот вистински Бог, како може тоа да го дозволи, како тоа неговиот народ тоа го прави. Почитувам пријателе, ако познаваш Библијата, има многу настани кои што во Библијата се опишени, кои се направени по Божја заповед, веќе зборува за тоа, кој Исус навенја освојуваше ветената земја, тој Бог му заповеда да уништи се што е на тоа подрачје, од таа земја, сите народи кои што живеја таму, да не остава ништо. И тоа грешката на Израел беше што остави дел од тие народи да живеат меѓу нив и потоа нели тие народи им направија проблеми, Израелците беа поведени по нивните практики, по обожавањето на нивните богови и затоа следуваа казни за Израел. Вавилонското робство, робството под Асирија, разорувањето од Асирија во 8 век пред новата ера од страна на Сенахерим, па раздвојувањето на царството, попојувањето едни против други. Има многу мајки поминал тој народ и така натаму. Како може да биде Бог праведен кога се случуваат такви работи, кога нели биле убивани невини луѓе, така да кажеме, во тие војни од страна на Израелците. Божецот е праведен. Аз веќе реков, практиките на тие луѓе биле да обожават демони, да обожават страшила, да пракосат на единствено вистински Бог, да принесуваат човечки жртви и така натаму на демони, на бесови, а во исто време поседували најубавата земја, најдобрата земја која што била, нели, тогаш Израел на вистина била на прекрасна земја која што течела мед и млеко. Тие луѓе всушност не, а не заслужувале да бидат таму. Грешката била не тоа што не ги истребиле сите и до ден денес кога се има меѓу нив кој што живеат и кој што до ден денес им прават проблеми. Израел, односно Палестина, иако во Библијата е спомната Филистеја, турците викат Филистина и до ден денеска. Значи тие се филистејците кои што, нели, во текот на времето го примиле исламот, кој што е, нели, исто така непријател на Божиот народ и на црквата, се меѓу нив и до ден денеска војуваат. И денеска, нели, можеме да гледаме некои работи кои што се субјективни во однос на информирањето, постојано дават, нели, што се случува во Газа, меѓутоа пред некој ден ми излезе едно видео кој што ја пренесе сликата што се случувало во јужниот дел на, односно во северниот дел на Газа, на границата со појасот Газа на, со Израел, нали, кога тие го нападнали јужните градови на Израел, на тој концерт тамо на младите. Тоа беше страшна слика. Та гледаш како млади луѓе се убиени, како се масакрирани, како лежат тука по земјата и така натаму. Някој може да каже дека тоа е монтирано, дека тоа е факт, дека тоа се случи. До ден денеска има киднапирани луѓе од тој ден, околу 200 души, меѓу кои има и деца. Има едно бебе кое што заедно со неговата мајка. Да. Јас пред, или вчера беше, или пред некој ден, едно видео, една песна која што повикува се молиме за сите оние кои што се киднапирани од страната на Хамас, тоа терористичка, меѓународна терористичка организација, признаена, прогласена дури од арапскиот свет, ги држат за заложници таму на тунелите и така натаму. Има и стари луѓе на 80 години, нели, сите беа, нели, прикажени на тоа,
ta pesna na to video, možda pogledaš, mislim da ga već od včera go objavio. Niko to nego spomnuo, site grešće, vika za Palestina i dneska Izrael je meta na napad na site države. Vika ne je vrenje go napagati tako natamo. I to se intenzivira. Evrejite, izraelski od narod će biti meta na napad na site narodi. Ja se ima zatišen, nema nekoj izjavi na Rusinu, na Turčinu, na Iranecu, nego to on je napadnat Izraelu. Će go napadnat, bide je Ezekiel zborova mnogo, podrobno je opišiva ta vojna. Neka blagoslova naša od Bog koja što go čuva Izrael, neka bude blagosloven Izrael, Boži od narod. A za to da ga Boga не е селективен во однос на кога се работи за злото, то е доказ и во големиот потоп што се случи. И тогаш имало и деца. Што биле децата криви? Зошто биле издавени во тој голем потоп? Да, биле издавени затоа што биле зли, затоа што биле како нивните родители, затоа што нивните родители не се грижиле за нив, не ги опатувале да водат еден чист и богобојазлив, праведен живот туку за исто како и нивните родители се подигравале со Ноја кога тој ги повикувал да се покаат при изградбата на ковчегот, на арката, која што се спасил тој неговото семејство и сите животни. Има една случка исто така во времето на Стариот Завет, кога еден Божи пророк Елисеј бил, нели, коста му бил окапан, бил малко, нели, келев, нели. И дошле некои деца, околу 40, почна да се подбиваат со него, нарекувајќи го келевица, келавко, лустер, Джони и така натаму, и така натаму. Меѓутоа, Бог дозволил да од шумата излезат две мечки и ги растргнали сите 40 деца. Нема подигравки со Бога. Бог е ревнив. Бог не дозволува некој да се игра со неговите слуги. Има и многу стични катастрофи кои што се случиле во однос на непријателите Божи кои што имале, кои што загинале и нивните деца. Ерикон исто така бил разорен, тук не останало ништо живо. Амаликејците кога биле поразувани од страната на Израел, не останало ништо живо. Едноставно затоа што во тие луѓе има демонски дух, бес. И затоа што Бог може да види иднината, знае дека од тие луѓе, од тие деца кои што утре ќе станат луѓе, возрастни луѓе, нема ништо од тоа. Исто така кога бил Египет поразван, кога секој првороден бил поразен од ангел Божи, бил убиен, секој кук имало мртовец, имало милиони, може би, деца кои умрле за една ног, пораз од Господа. Зошто? Затоа што тие нивните родители подржувале, нели, сета таа тортура над израелскиот народ. Секој ден кој се подига против Божиот народ, секој кој што своите деца ги насочува кон ги воспитува да бидат против Божиот народ, Израелот, ги има своја касна. Така било во минато, така и денеска. Исто така и против Црквата Божја, против Христа. Секој ден кој што го велича нешто друго, некој друг Бог, освен единствениот вистински Бог, ги има казна. И пак ги кажам, тоа е израз на Божјата љубов, затоа што Бог сака сите луѓе да се спасат, дури муслиманите да се спасат, не, да го отфрлат нивниот Бог, да го прифатат единствениот вистински Бог, Израелевиот Бог и Месијата, кој што наскоро ќе се појави на облаците, за да ја земе својата црква. Нека благословено неговото свето и величествено име. Да ги воспитуваме нашите деца во науката и стравот од Господа, да не ги учиме на работи кои што
се противни на Божито Слово, а подонели, да не плачеме заради тие постапки кои што биле против Бога, против Неговата воља. Име пријатен ден, почитувам пријателе. Да не должам многу, 15 минути беге. Се брзо мина работа. Нека благослови нашиот Господ себе во сите векови.